Воспаление на аналната жлезда кај кучињата е честа појава, особено во летниот период. Што всушност значи оваа појава и како сопствениците да препознаат дека нешто не е во ред со нивните миленици? При што, значи, многу често тие отекуваат и собираат секрет, односно многу често се со гноен секрет. Обично самите анални жлезди имаат големина некаде на лешник, меѓутоа кога се воспалени имаат големина на орев, некогаш и до големина на јајце. При гледање на домашниот миленик многу често се забележува влечење на задниот дел, односно на анусот на домашниот миленик. Многу често, значи, кучето се врти и се пробува, значи, да ја гризе опашката, значи, тоа е еден од карактеристичните белези за тоа. При преглед на самите анални жлезди се гледа дека тие се воспалени и на нивно стискање многу често излева, значи, исцедок кој што е гној заедно помешана со крв. Но на кој начин треба да реагираат сопствениците доколку дојде до ваква појава? Би им препорачал на сите оние луѓе кои што чуваат домашни кучиња да внимаваат на храната на домашниот миленик, поготово во овој летен период. Значи, намалено користење на храни кои што содржат масти, потоа избегнување на хранење на домашните миленици со виршли, салами, значи, и месо кое што термички не е обработено, а содржи поголемо количество на масноти. Според доктор Бреслиски, доколку дојде до зголемување или пукање на аналните жлезди, идеалното решение најчесто е со оперативен зафат.